Во време кога во земјава се случува една од најголемите афери досега рекет, опозициската ВМРО-ДПМНЕ инсистира на предвремени парламентарни избори, сакајќи на тој начин да се врати на власт. Самуил Малчевски, истакнат член на ДПМНЕ, вели дека тоа е можно само доколку дојде до промена на одредени партиски политики. Тој смета дека партијата подитно треба да излезе со предлог решенија како да се надмине актуелната состојба во државата, но и со кадри кои се способни да се справат со девијантните појави изминатите години. Прво нешто што мора да направи е да го напушти парламентот и да побара сериозна меѓународна истрага за случајот рекет, проследено со формирање на експертска техничка влада која што ќе се справи со сите овие случувања. Во овој момент на партијата и фалат, ајде да кажеме, политички тешкаши, и фалат луѓе кои што стварно вредат во општеството. Екс-амбасадорот Ѓорѓи Филипов вели дека сите партии кои сметаат на победа на следните избори треба да расчистат прво со своите грешки и некои убедувања кои биле погрешни во минатото, за да може да одат напред. Значи, треба да се расчисти со некои стари парадигми и да се отпочне со некој нов приод и ВМРО, па и другите партии, и СДСМ, и сите што се надеваат да победат, треба да понудат една нова парадигма, Република Северна Македонија да отпочне еден нов пат. Филипов смета дека не е време за предвремени парламентарни избори, особено не сега кога земјава ја очекува членство во НАТО и добивање на датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Малчевски пак дека наместо избори потребна е влада составена од експерти во сите области, која во период од една година ќе ги испорача реформите кои ги бара ЕУ. Треба да се мисли на задачите, односно на она најголема задача, донесување на закон за специјалното јавно обвинителство. И тука би требало да се насочат сите сили, барем до периодот до кога треба да се додели тој датум. Понатаму може да се организираат тие предвремени избори и тоа би биле тие предвремени избори, веројатно 3-4 месеци најмногу пред регуларните избори. Па не знам колку и СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ во овој момент се спремни за предвремени избори, не знам што би понудиле на тие предвремени избори. До септември, октомври 2020 е најдобро да се формира експертска влада. Соговорниците сметаат дека на земјава не само што ја е потребна одговорна власт, туку и здрава опозиција. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.